Менаджери, IT инженери, техничари, контролори на производство се само дел од работните позиции кои во моментот ги бара компанијата Key Safety Systems. Менаджерскиот тим информира дека огласите за работа веќе се објавени, а првите интервјуа ќе стартуваат идната недела. Го комплетиравме планот за производство и ќе ги почнеме почетните интервјуа следната недела. Имаме отворени позиции за менаджери, човечки ресурси, позиции за финансии, менаджер за производство, контрола на производство за квалитет инженери, IT техничари и администрација. Ако некој е заинтересиран да аплицира за овие позиции, може да го прати своето CV на следната email адреса macedonian@keysafety.com. Браунфилд објектот, односно веќе постоечкиот погон, е речиси комплетиран и есенва ќе почне со работа. Во овој објект ќе има 100 вработени. Гринфилд инвестиција. Цијата пак, односно новата фабрика во зоната во Кичево, ќе почне да се гради до крајот на оваа година и ќе биде целосно функционална во третиот квартал идната година. Тогаш бројот на вработени ќе достигне од 800 до 1000. Целиот овој процес на регрутација кој започна оваа недела, представници од Key Safety Systems ќе се тука уште еднаш идната недела, како што кажа Джим Скарпа, тоа се менеджерски позиции кои во првиот круг тие ќе ги тие ќе пробат да ги најдат и да ги вработат. И компанијата по почетокот со работа во постоечката Браунфилд локација веднаш ќе започне со регрутирање и драстично зголемување на бројот на вработените идната година. Key Safety Systems е американска компанија која ќе произведува воздушни перничиња за автомобилската индустрија, појаси и електроника. Има 34 фабрики во 12 земји. Инаку, според податоците од дирекцијата во сите слободни економски зони, моментално има околу 3200 вработени, а до крајот на годината се очекува бројката да достигне 3500.